споделување на пехарите, гледачите го слушна корвиларот на Тершпет работнички Марин Досужовски, да вистина има доста промашување неговите кошаркари, но на крајот некако се извлекува, стигна до оваа драгоцена победа, која еве на ваков начин ја прославуваат. Слават во овие моменти сите оние навивачи, бројната армија на Тершпет работнички. Повели Ирена. Господин Кучковски ми должи едно објаснување за кого бевте конечно на овој куп. Говори Петака со министерот Костов. Тој навиваше земзете да биде поинтересно, ја навивам за работнички. Значи сепак со радост ќе го предадете пегарот. Победе шемзете. За вистина ветува и таа екипа, и овие се млади деца, и успехот на нашите кадети во Хрватска. Треба да ги охрабри сите малку повеќе да вложуваме воопшто во спортот, посебно во кошарката. Благодарам. Значи и одбраната поведе против полицијата со 1:0. Едниот министер за работнички, другиот за МЗТ, и Владо Кучковски сигурно е задоволен сега, бидејќи откриот и навивал за Тершпет работнички. Во овој момент го предава пехарот на капитенот Веселиновски. Горан Веселиновски го понесува пехарот од Кошаркарската федерација на Македонија, што му го предаде министерот за одбрана Владо Кучковски. Сега ќе уследи и друг пехар, тоа е оној преодниот од редакцијата на Вестикот Вечер, што се доделува од првиот куп се наваму. Него ќе го предаде Владо Тулевски, главниот и одговорен уредник на Вестикот Вечер. Посакуваме да дојде што побрзо до консолидација, до стабилизација во Нипрова Македонија и повторно да цркнат и Нова Македонија и вече ли сите изданија онака како што посакуваат сите нивни читатели. Владо Тулевски го предава пехарот на капитенот Веселиновски од редакцијата Вечер, која е покровител по 11-ти пат на купот, а сега златните медали треба да ги додели според протоколот председателот на Кошаркарската федерација на Македонија. Еве го трофеот и во рацете на оние што имаат исто така голема заслуга, што го поветоа Тершпет работнички на патот со успехот, што несебично им ја дава поддршката. Тоа се навивачите, кобитите кои се секогаш тука или на градскиот стадион, или со работнички, или со Варта. Во секој случај се навиваат, се задоволуваат, се расположени. И еле сега медалите. Веселиновски го прима првиот златен медал. Сега Гјуров. Еден по еден ќе ги споменеме. Димитровски, сега тој го прима медалот, 22 години има. Негов Хаджи Василев не заигра во ова финале, Слободанчо Хаджи Василев, но добар играч е Александар Серафимовски. Дејан Вегов и тој не влезе во ова финале. Ристе Стефанов, кој во зимскиот преоден рок дојде во Тершпет работнички, не заигра и Кирил Павловски, но пред него е голема перспектива, тој е висок, 208 сантиметри. Симич постигна тројки кога беше најпотребна. Горан Самарджиев беше градител на играта на екипата на Тершпет работнички. Чековски голем борец, лидерик на гледачите, постигна 20 поени во ова финале. И сега медал за Марин Докузовски, тренерот на екипата, за неговиот помошник Панче Милевски. Серули Антоновски, спортскиот директор, во сезонава беше и на кормилото на тимот, и докторот Виктор Тевчев, поранешен кошаркар со својот брат
во кивот на работнички, а работнички е историјата на македонската кошарка. Тоа мора да го споменеме и во овие моменти. Борче Антонов, Топче Антоновски, исто така доби медал, тој е кондиционен тренер, и Борче Груевски, физиотерапевт, таков е протоколот за сите оние остручиот штаб. Медали, а сега фотографија за спомен, да се подсетиме на резултатот. Ферстет работнички МЦК Скопје 70-68. Ке има и сребрени медали за кошаркарите на МЦК Скопје. Сега се дадите на медали на сребрените медали за кошаркарите на МЦК Скопје. Одиме сега на доделувањето на сребрените медали.